Либералната партија ги зајакнува своите капацитети и активностите на локално ниво. Во таа насока и отворањето на канцеларија на Обштинската организација во Кочани, што се случи викендов. Партиската просторија се наоѓа во централното градско подрачје на улицата Кеј на Револуцијата, со што се овозможува приближување до граѓаните. Според лидерот на партијата Ивон Величковски, ваквата активност се наметнала како потреба, не само поради предстојните предизборни активности, туку и како логично решение за ширење на полето на действување, не само политички аспект. Цениме дека е дојден моментот кога веќе можеме да отвориме и седиште, да се отвориме кон членовите и симпатизерите на Кочани полесно да бидеме достапни, луѓето да си ги остваруваат своите активности и во рамки на општинската организација, но се надевам дека ова седиште ќе биде еден отворен простор и за сите оние кои што имаат и добра идеја, кои што сакаат и нешто да завршат во смисла на граѓански активизам, ние стоиме на располагање да ги користат и нашите ресурси и за тие цели. Не мора да бидат членови на партијата, битно е сега да придонесеме кон едно општо добро. Според Величковски, поминало времето кога политиката се кроела само во Скопје и во најголем дел се однесувала на главниот град, односно скоро сите ресурси завршувале таму. Канцеларијата на Либералната партија ќе биде отворена за сите граѓани кои се заинтересирани да помогнат за подобрување на општата политичка и економска состојба во земјата, рече координаторот на општинската организација. Сакаме сите заедно, еве, да се советуваме како со народот, со граѓанскиот сектор, невладините организации и партиите, што да направиме за подобро да не биде. Еве, ова нека биде напол, знаете, тука каде е канцеларијата, отворени сме во секое време и младите нека дојдат, слободно можат да се дружат, да се обучуват. Во моментот Либералната партија не припаѓа во ниеден од двата големи коалициски блока со оглед што води поинаква политика со отворена платформа за да се обезбеди смирување на тензиите и нарушената политичка клима што владее во јавноста. Партискиот лидер Величковски додаде дека веќе не е важно со кого, туку за што ќе бидеш, односно наместо на граѓаните да им се нудат некакви лажни приказни за поубава иднина, да се представи реалноста во која тие живеат, со ризик тоа и да не им се допаѓа.